политичка надворешно-политичка шахта. Како последната посета на Заев во Бугарија се уште се третира во јавноста и какво влијание има на меѓусебните односи со Бугарија? Жетвата почна, но надлежните немаат дефинирана откупна цена. Македонските земјоделци повторно пред нови маки. Потрошувачки кредити или заштедени пари? Како струмичани оваа година ќе отидат на годишниот летен одмор? Започуваме со дневникот. Попладнево пожар ги вознемери жителите од улицата Васил Сурчев број 3 во центарот на Струмица, кога околу 12 часот и 15 минути пожар изби во стан во стамбена зграда која се наоѓа на оваа улица. Од видеата кои се објавени на социјалните мрежи може да се види како поголема количина чад излегува од последните катови на зградата, а на лице место интервенира против пожарната единица со едно возило и со 6 пожарникари. Очевици тврдат дека навремената интервенција на пожарникарите не дозволила проширување на пламените јазици и низ останатите станови на катот. А станарите од зградата велат дека пожарот најверојатно настанал при работа на електричната инсталација. Од Струмичката општа болница информираат дека нема лица со посериозни повреди, а хоспитализирани се само оние кои не се чувствувале добро поради вдишениот чад. Полицијата допрва ќе ги утврдува точните причини за настанатиот пожар денес. Околу 200 пријави за штети од серијата земјотреси во Охридско-Преспанското подрачје имало во текот на денешниот и вчерашниот ден на телефонскиот број за итни повици на Центарот за управување со кризи. За утре е закажана седница на главниот штаб во Центарот за управување со кризи на која ќе се расправа за моменталната состојба со серијата земјотреси и ќе се донесат заклучоци за натамошно делување. Кризниот штаб на град Охрид и денеска заседаваше со 4 тимови од Институтот за земјотресно инженерство и се направи распоред за обсервација, односно за проценка на оштетувањата на најзагрозените објекти, според кој редослед денес ке се одвиваат сите тие активности. Прво ќе бидат обсервирани јавните институции пред се болниците, а потоа ќе се продолжи по останатите институции. Веднаш потоа, во текот на денот, дури 5 екипи на експерти ќе прават увид на најоштетените објекти, онака како што вчера кризниот штаб ги подреди по приоритет на оштетување. Според првиот човек на градот, она што е најважно е дека размислувањето и на експертите од сеизмолошката обсерваторија и на експертите од ИЗИС е дека се задоволни од глобалната градба во градот Охрид и досега не се забележани објекти кои што имаат висок ризик на загрозеност во градбата, според кој што би престоела опасност од поголеми оштетувања на објектот заради кој локалната би препорачала иселување. И тоа е најважното во овој момент кој што треба да се пренесе на граѓаните на Охрид. И уште една нивна констатација која што е важна и за мене, меѓутоа како градоначалник на градот, меѓутоа и за граѓаните, дека и ако продолжи интензивната сеизмичка активност во наредните денови, значи не се очекува дека може да се најдат градби со висок степен на загрозеност заради кој што би настанале оштетувања, а заради кој што ние, како кризен штаб, би им советувале да привремено ги напуштат своите домови. Заради превентивно избегнување на опасност од одронување на Малтер, една од градинките привремено ќе биде затворена за прием на деца, додека сите останати градинки може непречено да продолжат со работа и според експертите нема опасност од настанување на штети, дури ако продолжи ваквата интензивна сеизмичка активност. Нова мака за земјоделците. Жетвата почна, но надлежните немаат дефинирана откупна цена. Денеска побара итно решавање на овој проблем од страна на владата и Министерството за земјоделство. Велат цената да не е пониска од 10 денари за килограм предадена пченица, а дополнително побара увозот да биде условен. Прилог на нашите соработници од Мегабитола. Првомразот па сушата ги оштетија пелагониските земјоделци за денеска да им надвисне нова штета. Жетвата почна, ама нема откупна цена, нешто што представува голем проблем за житопроизводителите. Велат житото се прибира по амбарите, но тоа што нема дефинирана цена представува огромен проблем. Посредбата во срцето на општина Новаци упатија барања до ресорното министерство и владата да го реши овој проблем. Недефинирана цена, жетвата веќе почната.
не дефинира цената. Бараме да се кажи која би била цена, да излезат ресорни министерства да кажат цена, за да можат да откупват или млинар, било кој. Голем проблем е жетвата. Си течи, нема цена, некои откупни центри работат со отворени белешки, така, веќе настанува проблем. Откупните пунктови не ја откупуваат пшеницата или тоа го прават на бланко документи само со впишана килажа, апелираат до надлежните да се надмине овој проблем и барем малку да им се исплати маката. Оваа година доста сушата допринесе да имаме слабо принос на жито, а цената, како што рече преходниот говорник, нема појма да се каже колку ќе биде откупната цена на житото. Покрај тоа имаме сознание дека има и вршење на увоз на житна култури, јачмен, пшеница, дали е тоа така, не знаеме, тоа треба да потврдат или да го дементираат денешните власти. Сакаме што поскоро да биде кажана цената, реалната цена, да малку ни се покријат нашите трошоци, оти имаме доста трошоци, испод 10 денари да не. Испод 10 денари, пак е ниска цената, но испод 10 денари да не. А имаше сознание дека ќе била 12, ама тоа е само рекла, казала, не знаеме. Од Сојузот на земјоделците на Македонија денеска информираа дека имале низа средби со министерот Николовски, но на ниједна од средбите цената не била дефинирана. Земјоделците имале информација, како што рекоа денеска, дека пченица веќе се увезува во земјава. Бараат и увозот да биде условен. Единствено решение на проблемот сега до сега е владата на нашата држава да ја примени одлуката што имаше донесено претходната влада пред неколку години, увозот на пшеница и брашно да се брзи со откуп на домашна пшеница. Сега за сега пшеница не се откупува, али се нуди да се, да се земи со недефинирана цена. Имајќи ја предвид новата мака со која се соочуваат, бараат помош од сите страни. На средбата со градоначалникот на Новаци тој беше информиран за состојбата во земјоделието и проблемот со недефинираната откупна цена на пченицата. Бури од реакции во печатините и електронските медиуми имаше во врска со неодамнешната посета на Зоран Заев на Бугарија. Чувствителните теми кои беа третирани тие неколку дена се уште се дискутираат, што создаваат нови предизвици за воспоставувањето меѓусебни односи и соработки со соседна Бугарија. Минатиот месец премиерот на Република Македонија Зоран Заев беше во посета на Бугарија. За време на посетата отворени беа неколку чувствителни прашања во однос на соработката меѓу Македонија и Бугарија, пошто некои аналитичари и историчари како срамни и контраверзни ги оценија изјавите кои беа дадени, а некои како добар начин за затоплување на меѓусоседските односи. Во една од изјавите Заев понуди аргумент дека тој уште како градоначалник на Струмица придонел за затоплување на односите со Бугарија. Како што знаете, веќе се направени одредени чекори за таа соработка да расте, и тоа во минатото, не само од нашата нова влада. Има многу датуми кога се чествуваат настани пред гробишта на покојни војници, се обновуваат одредени одбележија кои што се значајни и за нашата, но и за бугарската историја. Спомен плочата во Струмица го има отклонето зборчето фашистички. Овите учебници по историја какво ще пише за цар Самир? Какъв цар е той? Значи, нема да дефинирам поими за да навлезам детално во историјата, оти ние сме политичари, но сигурно ќе биде во духот на тоа што се залагаме, дека тоа е заедничка историска личност овде на Балканите. Екипата на телеканал Ајден уште минатата недела испрати прашање до Општина Струмица во врска со изјавата, а која се однесува на активност во време на неговиот мандат како градоначалник за отклонување на зборови од спомен плоча во Струмица. Но до крајот на подготовката на овој прилог, ние не добивме одговор на прашањето. Каде е спомен плочата за да може да ја снимиме и да го прикажеме тоа на јавноста?
Во меѓувреме ги посетивме поголемиот број спомен плочи во општината, но на ниту една не забележавме дека е одсранет зборот фашистички. Тој збор се однесува за одредено политичко дејствување на Бугарија низ историјата, па суштината на прашањето е дали вистинскиот збор е окупатор или ослободител, и која институција е надлежна за промена на содржината на надписи и споменици. Струмичани сметаат дека се работи за окупатор, водејќи се од сите историски факти и постоечки документи. Окупатор. Со германските нацистички снаги. Бил окупатор? Окупатор ја знам. Како што се слушам од стајарте. За време на последните локални избори во 2013 година, токму по ова прашање имаше сериозни обвинувања. Во текот на изборите на Трговскиот центар Глобал беше закачена плаката на која беше испишено «Ова не е Благоевград». На ова следуваше реакција во која беа изнесени наводни аргументи за бугарски државјанства, со што во Струмица локалните избори таа година започнаа со антибугарска кампања. Кога се води локална политика, нејасни изјави и недоволно познавање на институциите може да остави евентуално отворена канализацијска шахта. Но, недоволната изреченост во надворешната политика може да создаде сериозни отворени прашања кои оставаат сериозни траги во колективната меморија на една нација. Прашањето што договорил Заев со Бугарија предизвика бура реакции и кај голем број политичари, аналитичари и историчари. Поделени мислењата кај бивши политички функционери, дали овие препокувања се само собирање на политички поени или зачувување на државните интереси. Прилог на нашите соработници од Канал Плюс Телевизија Штип. Прашањето што договорил Заев со Бугарија предизвика бура реакции кај голем број политичари, аналитичари и историчари, поделени мислењата кај бивши политички функционери. Дали овие препокување се само собирање на политички поени или зачувување на државните интереси? Обединета македонска организација Илинден од Република Бугарија со став во врска со договорот. Председателот на организацијата Јордан Костадинов Иванов вели доколку Заев прифати договор во кој ќе бидат содржани истите спорни точки, заради кој досега не беше подпишан, а и денес јавноста гласно негодува, дури тогаш ќе се предизвика бура, која не само што ќе ги залади односите, туку и ќе ги врати со децени наназад. Тој исто така истакнува дека тие како организација ќе излезат со пропаганда за да не постои декларацијата како документ помеѓу двете држави. Во врска со договор за добросуседство меѓу Република Македонија и Република Бугарија, Обединетата македонска организација во Управниот совет има став да тој е договор да се публикува публично во пресата и по радиото и по телевизијата да се распространи, народот да бъде запознат и ние во него, като се запознаеме с тој материјал, с тој текст, ние имаме възможност да излезнеме с декларација за проблемите на македонците во Бугарија. Без решаването, без даването на националните човекови права на македонците во Бугарија, тој договор не постои за нас македонците и не треба да се подпишува од никој државник, политик и дипломат од Република Македонија. Направена таа постапка, това е предавство и катастрофа за македонската нација, която е подложена на пълно уништуване и насилствена асимилација. Со това ние ги преземеме, ќе излеземе с декларација, ќе распространиме между нашите членове и симпатизанти и ќе водим пропаганда за таа декларација да бъде анулирана и да не постои като документ между двете држави. Поранишниот премиер и председател на ВМРО-ДПМНЕ смета дека ако не беше колишефистичката политика на ВМРО-ДПМНЕ, немаше ни да има полувето од бугарска страна и воопшто немаше ни да има потреба од таков договор. За него овој договор не е спорен, а уште помалку заедничката прослава на некои настани. Заев само прагматично ги откочува процесите што претходната влада ги закочи, констатира коалицијскиот партнер на Заев Лјупчо Георгиевски во статус објавен на Facebook. На ваквиот статус се огласи и реагираше историчарот Србов, кој ги осуди искривените толкувања на историјата. Имаме држава, но и луѓе кои немаат национална свест и гордост. Србов вели дека науката може да биде во корист на политиката, а не обратно, и затоа ги повикува Димитров, Заев или Лјупчо да не се осмелуваат да шират дезинформации за историјата. Струмичани најмногу за време на летниот одмор патуваат во соседна Грција. Други барани, туристички дестинации за време на овој летен период се и Бугарија и Албанија. А знаат да се прошетаат и низ поекзотичните места низ светот, како што се Сейшелите, Тајланд или Тенерифе. Повеќе во приложение.
Летото и тропските горештини во нашиот крај пристигнаа, па како и секоја година, така и ова. Граѓаните почнаа да ги посетуваат некои поблиските, а некои поекзотичните туристички места низ светот. Се разгледуваат понудите на сите агенции, се прават резервации и со нетерпение се чека моментот на заминување. Струмичани најмногу за време на летниот одмор ја посетуваат соседна Грција. Посетувате ли летото некаде на одмор? Па да. Каде планирате? За Грција најблиско. Така сме. Да, летниот одмор го имаме испланирано. Предходно бевме на планина, пак би сакала да отидеме на некоја планина и веројатно Грција. А, Грција, Хрватска, Црна Гора. Прашавме и низ нашите туристички агенции и оттаму ни го кажа истото, како најбарани туристички дестинации за оваа година се Грција, Бугарија, Албанија. И тоа, нашите сограѓани, како и секоја година, така и оваа година, најголем интерес има за соседна Грција. Но оттаму велат дека има и доста граѓани кои ги посетуваат и поекзотичните места низ светот. Едни од побараните екзотични места се Куба, Тајланд, Сейшели, Малдивите, Тенерифе и други. Сепак секое планирање на одмор најчесто зависи од буџетот со кој располагаме, па согласно тоа одбираме дали ќе се дозволиме луксузен одмор или одмор на буџет. 230 ученици имаат можност утре да го искористат вториот уписен рок и да се запишат во гимназијата Јосиф Јосифовски во Гевгелија. 144 ученици веќе се запишани во првиот уписен рок во гимназиско и стручно 3-годишно и 4-годишно образование. Утре започнува второто пријавување од јунскиот уписен рок и запишување на учениците во гимназијата Јосиф Јосифовски од Гевгелија. 97 места се слободни во гимназиско образование, во стручното 4-годишно образование 49, додека пак во стручното 3-годишно има уште 84 слободни места. Ове бројки важат за сите ученици кои нема можност да искористат преликата и да се запишат во првиот јунски уписен рок во гимназиско образование, па тоа може да го сторат во текот на утрешниот ден. Според информациите од Гевгелиската гимназија Јосиф Јосифовски, во првиот уписен рок во гимназијско образование се запишени 73 ученика. Во стручно 4-годишно образование 53, додека пак во стручно 3-годишно образование годинава се запишени 18 ученика. Во првиот јунски уписен рок кој се одвиваше минатата недела, имаше место за 374 ученици во 11 паралелки со настава на македонски јазик според наставните планови и програми, и тоа за гимназиско образование 170 ученици во 5 паралелки со минимум 60 поени, за угостителско-туристичка струка 102 ученици во 3 паралелки, за хотелско-туристички техничар, келнер и готвач. За машинската струка имало интерес за 68 ученици во 2 паралелки, за автотехничар и автомеханичар, додека пак на економско-правната и трговската струка се запишени 33 ученици во една паралелка за економски техничар. Резултатите од запишувањето кое ќе се одвива утре и за наредните слободни места, следните гимназијалци ќе може да ги дознаат на 6 јули на огласната табла во Гевгелиската гимназија. Основното училиште Страшо Пинџеро од село Јосифово во Валандово организираше завршен концерт и театарска представа во чест на неодамна починатата наставничка Софија Левечарова. Наставниците и учениците заеднички беа дел од овој културен настан, преку која искажа својата почит кон нивната драга колешка и наставничка. Како дел од проектот Заедничка грижа за правилно насочување на учениците, во основното општинско училиште Страшо Пинџеро село Јосифово се одржа завршен концерт на хорот и оркестарот на училиштето и театарска представа во чест на неодамна починатата Софија Левечарова, наставничка по македонски јазик и литература. Како што истакна Билјана Георгиевска, наставничка по македонски јазик и литература, загубата на нивната драга колешка беше поттик за одржувањето на овој културен настан. Во просториите на Обштинското основно училиште Страшо Пинџур од село Јосифово се одржа завршна приредба со несекојдневен повод. Загубата на нашата драга колешка Софија Левочарова, долгогодишен наставник по македонски јазик, не потикна да приредиме една културна промоција. Во представата Срекниот принц, поради стоимената приказна од Оскар Вајлд, покрај учениците учествуваа и нивните наставници. Според Георгиевска, преку овој културен настан, училиштето успеа да ги спои љубовта и болката и да ги преточи во музика и театар, при што никого не оставија рамнодушен.
Практично ги спојсме љубовта и болката и добивме еден спој на театар и музика, на кој не остана никој рамнодушен. Учениците и наставниците во заедничка соработка, ово училиште е репрезент на културни збиднувања. Овој пат во чест на еден голем почитувач на уметноста. На овој настан на учениците им беа поделени и свидетелствата за завршената учебна година, а на членовите на оркестарот од страна на градоначалникот Никол Чечурлиновски им беа доделени признанија за освоеното второ место кој претходно го освоија на државниот надпревар на хорови и оркестри. 4. јули 1941 година во вилата на дедиње на Владислав Рибникар е одржана историската седница на која е донесена одлука за отпочнување на народно-ослободителна борба во поранешна Југославија. Овој ден е познат и како Ден на борецот, а денес беше одбележан во Радовиш, па погледнете го разговорот со најстариот борец од Струмичко-Радовишкиот партизански одред. Ме четврто одделение и право стокари. Потоа работа. Работа. Да се преживее. Уште на 12 години почнах да орам. Со зговеда се ореше тогај. Татко ме беше неписмен, а првата светска војна заробење и во Енглеска 3 години роб. Татко ми. А и тоа го дочеках и јас. Та на Втората светска војна. Само момент, јас ки запишам, тоа не ми беше познато дека твојот татко бил заробен. Да, 3 години во Англија. 3 години во Англија? Да. Таму пренесе, во логор? Пред војната. Пателот на општината беше од селото. А гарантурата, командата, кмето, тие шо беа, тие беа се бугари. Во спостување на бугарската власт се знае што значи, да. Да. Тоа е, зборуваме за вашу регион. Да. Во Конче. Во Конче. Да. За Конче. Стар борец дедо Марко бил е кај него курир и управо поради тоа делегацијата од Струмица доаѓа да земе од него изјава со цел да еве во пишувањето на таа книга за Струмичко-Плачковичкиот партизански одред да може да има свој прилог и курирот кој му служел на командантот Борис Поцков. За крајот овој дневник да ги проследиме новитетите кои ни ги носат светот и регионот. Нигериски шверцер бил фатен во источниот дел на Франција со 79.000 евра во желутникот и со 13.000 швајцарски франци во облеката и обувките пренесоа Франц прес и медиумите. Француските царински власти појаснија дека нигериецот е уапсен по случајност додека патувал во градски автобус во близина на автобуската станица во Страсбур. Пред цариниците тој тврдил дека престојува во Шпанија и се прехранува како работник во ресторан на Балеарските острови. Кучето на цариниците сепак доловило мирис на канабис по банкнотите кои ги криел во обликата и чевлите. Нигериецот бил предаден на полицијата, која го подложила на рентген преглед, при што се утврдило дека во дигестивниот систем на мажот има 9 пликоа преполни со банкноти. Северна Кореја денеска лансирала уште една балистичка ракета која минала над 1000 километри пред да падне во Јапонското море, соопшти Јужнокорејската војска. Веднаш потоа, потврда за лансирањето пристигнала и од официјален Пјонгјанг. Сад Јапонија и Јужна Кореја упатија остри реакции. Ракетата, според американски представници, била сосредена не со долг дострел. Администрацијата на Трамп со месеци бара од Кина да изврши притисок врз Пјонгјанг за да ги прекине низините воени програми, но неодамна Трамп оцени дека напорите на Кина биле неуспешни. Таксист влетал меѓу пешаци недалеко од аеродромот во Бостон, притоа повредувајќи 10 лица, откако загубил контрола над возилото и несреќата не ја предизвикал намерно, соопшти американската полиција. Причината за инцидентот се уште не е утврдена, меѓутоа ништо не укажува на тоа дека бил намерен. Инцидентот се одиграл во 13 часот и 40 минути по локално време на такси станицата на аеродромот Бостон Логан. Откако ги покосил пешаците, 56 годишниот возач се залетал во зидот на зградата. Полицијата го привела на испитување.
Најмалку 8 лица загинаа, околу 50 се повредени во експлозија која се случила во една фабрика недалеко од Дака, главниот град на Бангладеш. Експлозијата во фабриката Multifabis ја предизвикал бојлер. Петмина починале во фабриката, тројца во болницата во Дака, а лекарска помош побарале околу 50 лица, од кои според медиумите многумина се наоѓаат во критична состојба. Во фабриката Multifabis работат 3500 луѓе. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте, останете и понатаму со телеканал АЕД. Од мене пријатно.